Hallo, liebe Schülerinnen und Schüler! Здраво, драги ученици и ученички! Се надевам дека сте добро и дека денеска заедно ќе уживаме на часот по германски јазик. Па ајде да започнеме. Темата на денешниот час е граматичка. Како што можете да забележите, денес ќе зборуваме за временските определби со предлози seit, von, bis, zwischen. На почетокот ќе го обработиме временскиот предлог seit, што значи од. Прашалниот збор со кој што ќе го препознаеме овој предлог гласи seit wann, односно од кога. Овој предлог се користи кога едно дејство, настан или состојба започнале во минатото и сѐ уште не се завршени. По овој предлог стои временска определба во датив. Следува еден пример. Nico lernt seit einem Monat Deutsch. Seit einem Monat е всушност одговор на прашањето Seit wann lernt Nico Deutsch? Или на македонски, од кога Нико учи германски? На временската оска е прикажана горе наведената примена. Да се потсетиме на формите на определениот, неопределениот и негативниот член во датив. Како што можете да забележите во табелата, тоа е направено со помош на споредба и тоа со падежот номинатив. Следен е временскиот предлог von bis, односно на македонски од до. Како што можете да забележите, прашалниот збор кој што можеме да го поставиме гласи von wann bis wann, од кога до кога, и wann, кога. Овој предлог се користи кога се работи за еден временски период од две временски точки, составен од две временски точки. Временскиот период има почеток и крај. За тоа даваме и еден пример. Ich muss von Montag bis Freitag arbeiten. Von Montag bis Freitag е одговор на следниве прашања. Von wann bis wann musst du arbeiten? Und wann musst du arbeiten? И на оваа временска оска е прикажана горе наведената примена. Следен е временскиот предлог zwischen, кој што на македонски значи помеѓу. Овој предлог го препознаваме по прашањето wann, што значи кога. Се користи за определен временски период. По овој предлог секогаш стои временска определба во датив. И тука имаме дадено еден пример. Zwischen 14 und 16 Uhr lerne ich Deutsch. Прашањето кое што ќе го поставиме за да добиеме одговор zwischen 14 und 16 Uhr гласи: Wann lernst du Deutsch? Повторно имаме една временска оска на која што ни е прикажана горе наведената примена. Сега следуваат неколку вежби. Првата вежба гласи: Seit, mit, bis oder von. Во дадените реченици ќе треба да определите кој е точниот одговор. Па ајде да започнеме. Првата реченица гласи: Das bin ich, 1998. Mit oder seit 3 Jahren? Размислете добро. Што мислите? Кој е точниот одговор? Точната реченица гласи: Das bin ich 1998 mit 3 Jahren. Richtig, sehr gut. Следниот пример гласи: Seit oder von wann kann ich lesen? Што мислите? Кој ќе биде точниот одговор? Точно така. Seit wann kann ich lesen? Следниот пример гласи: Lesen habe ich zwischen 2000 bis oder und 2002 in der Schule gelernt. Што мислите? Кој е точниот одговор? Точно така. Lesen habe ich zwischen 2000 und 2002 in der Schule gelernt. Одиме понатаму. Bis oder mit 5 Jahren habe ich meinen ersten Comic bekommen. Што мислите? Дали е точно bis или mit? Точно така. Mit 5 Jahren habe ich meinen ersten Comic bekommen. Richtig. Gehen wir weiter. Bis oder seit 3 Jahren habe ich einen Computer. Was ist richtig? Bis oder seit? Richtig. Seit. Seit 3 Jahren habe ich einen Computer. Noch ein Beispiel. Jetzt surfe ich jeden Tag seit oder von 17 bis 19 Uhr im Internet. Was ist richtig? Seit oder von? Richtig. Von. Der Satz lautet: Jetzt surfe ich jeden Tag von 17 bis 19 Uhr im Internet. Следната вежба. Ќе ве замолам да ја запишете како домашна задача. Во оваа вежба треба да ги ставите предлозите von, bis, zwischen и seit. На крајот ви препорачувам еден линк на кој што ќе забележите речник. Речникот ќе ви помогне за сите непознати зборови. Ви благодарам, драги ученици. Се надевам дека уживавте на овој час. Се надевам дека содржината беше корисна. Се надевам дека повторно ќе се видиме. Чус!